Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Продолжуваат проектите за младите. 40 милиони евра ќе се вложат во градежништвото. Во Охрид, меѓународна летна школа за архитектура и дизайн, а во Вевчани, меѓународна ликовна колонија. Со воспоставување на 24-часовен систем за дојава на незгоди на вода и планина, ќе се зголемува координираноста помеѓу надлежните служби. Македонија лидер во регионот по број на издадени задолжителни и осигурителни полиси за пловни објекти. Православните христијани денеска го одбележуваат празникот посветен на сите свети. Ова се дел од настаните кои ги обработувавме. Во продолжение, трите топ настани кои го одбележуваат денов. Над 40 милиони евра ќе се вложат во градежништвото за проекти за младите. Во Охрид започна меѓународната летна школа за архитектура и дизайн, а во Вевчани ликовната колонија Вевчански видувања. Автобуска несреќа во Кина, најмалку 30 загинати. Не го менувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Главните артерии во градот Охрид, булеварот Туристичка и улицата Железничка, како и площадите кај мини-маркет и поранешната градска библиотека, со можност за добивање на нови имиња. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски јавно ги повика сите правни и физички лица да достават свои предлози за овие локации. Предлозите треба да се достават до архивата на Општина Охрид или на електронска пошта. Граѓаните на Општина Охрид имаат можност да достават свои предлози, идеи и сугестии за именување на два площади и преименување на две улици во Општина Охрид. Градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски јавно ги повика сите правни и физички лица да достават свои предлози за именување на малиот площад кај поранешната библиотека, площадот кај мини-маркет, булеварот Туристичка и улицата Железничка. Ние направивме оглас во јавноста, кој што секој има право по отворањето на тој оглас да даде предлози, како граѓани на Охрид или не мора да и се граѓани на Охрид, може да се и гости од Република Македонија, односно граѓани на Република Македонија кои што сметаат дека треба да дадат адекватни предлози, сите може да ги достават до нас. Ќе формираме една комисија која што ќе се произнесе по однос на тие предлози. Според Бакрачевски, булеварот Туристичка и улицата Железничка заслужуваат да добијат имиња кои ќе се оддействуваат на овие улици, како едни од главните сообраќајници во градот Охрид, но сепак остава на граѓаните тие да дадат свои предлози. Ние само укажавме на можноста да се дадат предлози. Не значи дека ако голем дел од предлозите кои што ни стигнуваат, упатуваат на зачување на старото име, дека ние нема да прифатиме да остане и името, онака, имињата на некои од улиците кои што во моментов или долги години наназад биле етаблирани. Граѓаните и правните лица своите предлози можат да ги испратат преку архивата на Општина Охрид во затворен плик, адресиран до градоначалникот или на електронска пошта. Јавниот повик е објавен на 22.6.2016 година, а рокот за доставување на барањата е 10 дена од денот на објавата. Над 40 милиони евра ќе се инвестираат и вложат во градежништвото во делот на реализација на проекти за млади кои имаат инфраструктурен карактер. Најави председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Покрај другото ќе се градат и три нови студентски домови за кои е распишан тендер, како и од стенава недела ќе се оградуваат локациите за изградбата на фитнес зоните. Продолжуваат заложбите и во делот на вработување на најдобрите студенти од државните факултети ширум земјава.
Проектите за младите продолжуваат со посебен акцент на студентите и средношколците. Сите најавени 40 проекти за млади се реализираат активно и без застој, изјави лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски. 15 понуди се пристигнати на огласот објавен од страна на владата за изградба на двата студентски домови, а во постапка е и набавката на опрема за сите државни студентски домови. Пред објавување на тендер сме за проектот за перални и сушални за младите во студентските домови, кој што треба во наредните денови да се објави. Се реконструира студентскиот дом Гоце Делчев. Спроведена е постапка за набавка на нови лифтови во сите државни студентски домови. Се прават и се работи на сите оние 40 проекти кои неодамна ги ветивме на младите луѓе. Во делот на спортот 3,5 месеци предвреме се почна со реализација на изградба на 20 фитнес зони, кои се практично терени на отворено, како изградба на баскет игралишта и скейт паркови. Оваа недела веќе се започна со оградување на локациите, пошто почнува градбата во општините Кочани, Велес и Штип, а наредните се Ресен и Гевгелија. Што се однесува до градбата на 150 игралишта за баскет низ целата држава, и изградба на скейт паркови во Штип, Кавадаци, Охри, Тетово и Куманово. Груевски подсети дека се превземаат активности за реализација на проектот за вработување на најдобрите 100 студенти од државните универзитети, дека во завршна фаза изготвување на проектната програма за возобновување на објектот на поранешната учителска школа во Скопје, каде ќе се сместат образовни институции. Проектната програма Министерството за образование и наука во следните денови ќе ја достави до службата за заеднички општи работи, која потоа ќе објави тендер за изработка на проект и ќе треба да се избере фирма изведувач и да почне да се гради наредната година. Во куќата на Уранија свечено беше отворена меѓународната летна школа за архитектура и дизајн, што веќе четврта година се одржува во организација на Факултетот за архитектура и дизајн при Универзитетот Американ Колеџ Скопје. За прв пат на оваа школа има гости од Базел, Швајцарија, кои ќе работат со студентите во наредните 7 дена. Започна со работа четвртата по ред меѓународна летна школа за архитектура и дизајн која се одржува во Охрид. Врвни светски експерти од областта на архитектурата ќе дебатираат за урбаните простори кои се делумно запоставени во градот. Учество ќе земат вкупно 28 студенти од Лјубљана, Бања Лука, Белград, Англија, како и од Македонија. Темата на работилницата ќе биде soft spaces, ќе се работат урбани простори кои што се делумно запоставени во градот, односно темата предложена и од менторите, прифатена од нас, ќе се работи на Домот на културата Григор Прличев и на развој на некакви студентски идеи околу просторот што го обкружува самиот Дом на култура. Директорката на Завод и музеј Тања Паскали Бунташевска рече дека реализацијата на летната школа има за цел афирмација, промоција и актуализирање на креативните индустрии во Македонија. Според неа, меѓусебното поврзување и заедничкиот настап на различни институции во овој проект представува посебен квалитет. Секоја година имаме предавачи од странство, архитекти кои што работат заедно со студентите. Првата година имавме предавачи од Загреб, втората и третата година предавачи од Јапонија и од Загреб. Оваа година имаме тројца предавачи од Базел, Швајцарија и еден предавач од Загреб. На крајот од секоја летна школа се презентираат трудовите и се прави на некој начин една завршна изложба да се види што студентите под менторство на предавачите сработиле во овие 7 дена во Охрид. Професорите се надеваат дека ќе имат одлична соработка и дружба со студентите. Ние ќе работиме со 28 студенти и ќе се обидеме да ја дознаеме атмосферата и културата овде и истата да ја преточиме во дела. Ќе работиме на урбани простори и нив да ги осовремениме. Ќе се обидеме да развиеме разни идеи и нив да ги нацртаме, да развиеме нешто различно, автентично и да ги подучиме студентите како да станат професионалци во уметноста. Очекуваме одличен фидбек, одлична атмосфера и дружба со студентите преку целата недела. Со желба до година пак да дојдеме овде и да го развиеме повторно овој проект.
Овој седумдневен проект е во организација на Националната установа Завод за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид и Факултетот за архитектура и дизајн при Универзитет Американ Колеџ Скопје. Летната школа ќе финализира во петок со јавна презентација на проектите што ќе ги изработат студентите. Со учество на 25 еминентни македонски и европски уметници започна седмата поред меѓународна ликовна колонија Вевчански видувања. Колонијата е во организација на ресторанот Вија Игнација, а ќе се одржува се до 10 јули. Отворањето беше во чест на големиот уметник Глигор Чемерски, неговите успеси и творештво. 25 ликовни уметници од земјава и странство ќе земат учество на седмата ликовна колонија Вевчански видувања, која синоќа беше отворена во ресторанот Вија Игнација во Вевчани. Отворањето на колонијата беше посветено на доајенот на македонското сликарство академик Глигор Чемерски, кој беше учесник и голем пријател на Вевчански видувања. За ликот и делото на Чемерски говореше познатиот публицист Мишо Китановски, кој рече дека големото и плодно творештво на Чемерски за секогаш ќе остане собственост на македонскиот народ и неговата култура. Твоите дела биле изложени на над 150 ликовни изложби во сите изминати децении, исполнети со твоите немири и копнежи да се допре до недопреното, да се допати недопатливото во уметноста и пак да се остане свој и на својата на македонската почва. Потврда за твојот сликарски гений е твоето членство во две академии и уште безброј страници исполнети со објективни оценки и пофалби за твоето сликарско творештво. Олга Панкина, уметник од Русија, повторпат учествува на колонијата и е воодушевена од Вевчани и околината, но и од народот. По нејзина препорака, група руски уметници појавили интерес да додат во Вевчани и да творат. Лани бев и останав одушевена од Вевчани, од околината и од колонијата. Тука се е средено, се потруди природата и луѓето се грижат да биде убаво. Ке направам една слика инспирирана од поезијата на Блаже Конески. Тоа ке биде звездено небо шиено со црвен и црн конец, како во неговата позната песна. Преку литературата и уметноста ја промовирам Македонија во Москва. Колонијата започна вчера и ке трае се до 10 јули. Досега на истата учествувале голем број еминентни ликовни уметници, како од земјава, така и од странство, а сликите кои биле создадени на оваа ликовна колонија се презентираат низ многу земји во Европа и Америка. На отварањето на колонијата присуствува и председателот на Собранието на Република Македонија Трајко Велјановски и заменик министерот за култура Драган Недјековик. Со воспоставување на 24-часовен систем за дојава на незгоди на вода и планина, ќе се зголемува координираноста помеѓу надлежните служби. Како што информираше Антонио Додески, координатор на единиците за спасување на вода и планини при Црвениот крст од Охрид, на системот интензивно се работи и истиот треба да биде готов за 2 до 3 години. Ќе се воспоставува 24-часовен систем за дојава на незгоди на вода и планина во поширокиот Охридски регион, најави Антонио Додевски, координатор на единиците за спасување на вода и планини при Црвениот крст од Охрид. Со системот уште повеќе ќе се зголеми координираноста помеѓу службите, што ќе придонесе за поуспешност во изведувањето на операциите. Имаме интензивна соработка со меѓународни партнери. Воспоставуваме веќе поинтензивна соработка и со локалните власти и се надевам дека во следните 2-3 години она што го имаме поставено и зацртано како идеја дека ќе го реализираме, а тоа е воспоставување на 24-часовен систем за дојава на вакви незгоди кои се на вода или во планина во нашиот поширок Охридски регион. Според Додевски, уште од самото завршување на Adventure Next Balkan Summitот, интензивно се работи на системот. Ние бевме ангажирани за тој настан да го обезбедуваме и да го направиме целиот оперативен план за менаџирање со ризици. За таа цел, значи, финансиски помогне и не поддржа Свисконтакт, со кој што заедно имаме подпишано меморандум за соработка и тригодишен план за развој на овој систем. Додевски се надева дека во системот ќе се вклучат сите институции од Охрид, како што се локалната самоуправа, Националниот парк Галичица, но и приватниот сектор, кој што има потреба од услугите за спасување на вода и планина.
Македонија е лидер во регионот по број на издадени задолжителни и осигурителни полиси за пловни објекти за сите речни води низ Републикава. Како резултат на ова добро котирање, оваа година осигурителните компании нудат низа намалување на цените на полисите за пловните објекти, а освен тоа, тие им овозможуваат одредени поволности на собствениците кои аплицираат за ваква полиса. Македонија е лидер на Балканот во поседување осигурителна полиса на пловни објекти, говорат најновите статистики од Агенцијата за супервизија. Осигурителните компании ја потврдуваат ова информација и велат дека се задоволни од одзивот кај охриѓани и пошироко во земјава за набавка на ваква полиса, која впрочем е задолжителна обврска за пловните објекти во било кои речни води и оди заедно со техничкиот преглед и самата пловидбена дозвола. Осигурувањето на пловниот објект го опфаќа трупот, инсталациите, уредите, инвентарот и опремата, редовните залихи на гориво, масла и други бродски материјали, како и залихи на храна и пијалаци потребни за посадата на бродот. Оваа година осигурителните компании имаат и одредени намалувања во цените на полисите за пловни објекти, а освен тоа тие им овозможуваат низа поволности на собствениците кои аплицираат за ваква полиса. Има клиенти кои, односно, нели, собственици на пловидни објекти, кои не мора да прават секоја година технички преглед, но задолжително мора да имаат полиса. Со тоа што тоа е регулирано на начин кај што тие во првата година кога прават технички преглед, ние им се дава договор. На тој договор се точно е определено дали тие треба на секоја втора година, на петта година или секоја година да прават технички преглед. Сето тоа зависи од снагата на моторот со кој нели чамецот плови. Со тие, значи, таа регулација ни е направена што тие клиенти задолжително мора да се земат само полиса и тие можат слободно, значи, да си пловат во сите води на Република Македонија, независно каде, затоа што тие веќе имаат извршено технички преглед и имаат полиса. За високото ниво на свест за почитување на оваа законска мерка говори и податокот дека во Охрид пловните објекти на Охридското езеро се безбедни. Техничките прегледи на бродовите, кајчињата, катамараните и останатите пловила за превоз по Охридското езеро покажаа дека тие и годинава запазуваат високи стандарди за безбедност на туристите. Заштитни појаси, сидро, вене за спасување, противпожарен апарат и радиоврска со капетанија се основната минимум опрема која ја поседуваат сите пловила. Православните христијани денеска го одбележуваат празникот посветен на сите свети или во народот познат како Си свети. Манастирот Сите свети, кој се наоѓа во селото Лешани, е единствениот манастир на Балканот кој е посветен на сите свети. Православните верници денеска го празнуваат празникот на сите свети и во народот познат како Си свети. Тие денеска во голем број го посетија манастирот посветен на сите свети кој се наоѓа во селото Лешани и всушност е единствениот манастир на Балканскиот полуостров посветен на сите свети. Се празнува за да им се оддаде почит на оние светци чии имиња не се познати како поради нивната бројност, така и поради тоа што нивниот култ во одредени краишта не заживеа. Споменот на овие светци се празнува заедно со споменот и на оние светци што имаат и посебни празници за да се покаже дека сите верувале во еден Исус Христос и за него страдале. Празникот традиционално се прославува во селото Лешани. Славата на манастирот е поврзана со Воскресение Христово Духовден, односно се празнува првата недела по Духовден, која е и неделата на сите свети. Овој празник секогаш се паѓа во недела. Тогаш во манастирот се прави општонародна прослава и панагюр, а во селото Лешани се слави селска слава и сите куќи се отворени и се чекаат гости. Селото на овој празник секоја година е масовно посетено не само од луѓе од Дебрца, туку и од цела Македонија. Вечер на песната и јаготката за прв пат се одржа во село Лескоец. Организатор на настанот е Сдруженијето Спасовден, а врените домакинки од село Лескоец се надпреварува во подготовка на сладки и торти од јагоди. Во село Лескоец се одржа вечер на песната и јаготката. Овој настан се одржува првпат оваа година, а селото Лескоец е одбрано токму поради фактот што е познато по производството на јагоди.
Денот на јаготката се одржува по прв пат оваа година, начело со Сдруженијето Спасовден, поточно директорот Драгослав Петковски. Значи, имаше надпревар во правење сладки колачи и торти, секако да има јагода во нив, затоа што се одбележува денот на јаготката. Домакинките од село Лескоец кои се занимаваат со обработка на јаготки ни ги представуваат тие торти и колачи тука и се надпреваруваа меѓусебно. Вредните домакинки од село Лескоец се представија со домашно подготвени колачи и торти од јагоди. Па има приготвено повеќе видови на торти и колачи во кои содржеше јагоди, сладко од јагоди, да изгледа дека во форма на јагоди и така. Организаторите се надеваат дека манифестацијата ќе биде успешно прифатена од граѓаните и дека истата ќе прерасне во еден традиционален настан кој ќе привлекува се поголем број на гости. Времето денеска променливо облачно, попладне со локален дожд и појава на грмежи. Во првите два дена од наредната недела предпладне ќе биде сончево со умерена облачност, а во попладневните часови ќе има локален пороен дожд со грмежи. Ќе дува умерен северен ветар. Дневната температура до среда ќе биде во опаѓање. Во дневникот на ОДВА следува метео. Почитувани, на регионалната телевизија ОДВА го следевте првото издание на Дневникот. Останете со ОДВА телевизија и имајте пријатно неделно попладне.